Универзитетот за туризам и менеджментот Скопје вчера го одбележа 10 години од основањето. 10 годишнината беше одбележена во Народниот театар Илјо Војвода, со одржување на јубилеен меѓународен научен конгрес ИКОНБЕСТ, свечена академија и доделување дипломи на 8-та генерација дипломирани студенти и 6-та генерација магистри на Универзитетот за туризам и менеджмент. 10 години од основањето на Универзитетот туризам и менеджмент, што е она што се смени од почетокот па до сега? Универзитетот за туризам и менеджмент се основаше на 8 октомври на овој ден пред 10 години во 2006 година. Што се смени за овие 10 години? Се сменија многу работи. Прво, јас сум постар за 10 години. Меѓутоа, ги сменивме условите за учење и за работа. Ги сменивме условите и критериумите. Ги надградивме и ги зголемивме до ниво на високи меѓународни поставени стандарди и критериуми. За изведување на настава, за воведување на светска методологија. Нашата методологија по која што работиме е исклучиво за квалитет на знаењето. First Class Honor Degree е методологија која што ние ја избравме уште во академската 2007-2008 година и еве веќе од тогаш па наваму ја воведуваме и ја надградуваме. Навистина, по методологијата сме препознатливи, не само во Република Македонија, туку и надворотне. Таа методологија, тој избор на современото образование не воведе во меѓународните води, не воведе во многу асоцијации и организации, не воведе во партнерски однос со многу универзитети кои што се многу постари и многу посилни од нас. Влада, представници од академската заедница во Република Македонија, декани, студенти, бизнис представници, медиуми, амбасадори во Република Македонија и пријатели и соработници на факултетот. А сега